во старо време од Мариово преку Лигураса во Прилеп на пазар иделе една сна и еден девер. Е, некаде горе на Лигураса од спротива му идел еден постар турчин качен на конј. Кога видела сната, му рекла на девер: Леле, браче, ами ако речи се турчина, да се ебиме ние двајцата. Сната и рекла тие зборови да ги слушни турчина. Ко наближал турчино, му рекла: Мерабага! Мерабага! Да сиджим, речаори, да сиджим, доста ти бе! Кај сте тргнале вие двајца вака, а? Е, ага, на пазар Прилеп тргнавме, све ден не брака. Аха, чекајте бе, чекајте бе. Слезете од конјите, слушај вам. Сега ти жебиш тој жената, ја сакам да гледам, чути. Ја сум стар човек, не можам да имам, ама сакам многу да гледам. Хајде. Е, се, браче, так си рад било. Хај, снов, што да правим? Видел, не видел, теверот, ја легнал сната и го начукал убо. Кој дошло не се убо, почнала да вика: Леле, шубо, мие сите умрени ги видов. Ау, ене го дедо Стојко. Леле, и баба Митра, ене ја. Чекај, мори, джаурке, мори, чекај, мори. Шо ми не? Вујко Трајко, сите умрени ги видов. А, чекај, бре, джаур, вади курата, клавај мене. Зошто? Сакам сино да видам, комитите ланската година ми го закла овде на Лигураса. Клавај курата да го видам, син ми. Ајде. Добро, ага, добро. Ни пет, ни шест, Мариоецо му го потерал на турчино. Е арно, ама ако видел мака, почнал да вика: Охо, вади курата, бре, джаур, бе, никако, вади курата, опите турчино. Зошто, бе, ага? Вади курата. Зошто да го вадам? Зошто да го вадам, бе, ага? Ги виде умрените? Какви умрени, бе, аз не ги гледам, живите, не умрените. Вади го, ти транчам со кубурот.